Задолжителен мониторинг на сите македонски граѓани кои во изминатиот период патувале во некоја од африканските земји, каде има појава на маларија. Во центрите за јавно здравје во источниот дел од државата засега нема ниту едно лице кое е под ваков лекарски надзор. Сите кои патувале во Африка, Индонезија или Јужна Америка, по враќањето во државата, задолжително да направат лекарски преглед, со што ќе се скенира нивната здравствена состојба, алармираат епидемиолозите. Кога ќе се вратат кај нас, пожелно е и убаво е да дојдат кај нас, да им се изврши преглед на маларија и да се, ако е потребно, да се лекуват, ако веќе се најде нешто. Испитувањето е лесно, се зема капка крв од ушната школка, се гледа под микроскоп и се гледа дали има причинител или нема. Според Грков, едукацијата на граѓаните кои патуваат во некоја од овие држави е многу важна. Само со добра информираност може да се заштитат од болестите кои се типични за тие земји. Пред да одат, една до две недели, за цело време на престојот таму и после враќањето, уште 4 месеца треба да примат хемопрофилакса. Тоа се таблети кои што се дават, зависно од тоа во кој регион кај што патуват, кој причинител на маларијата го има, бидејќи има четири причинители на маларијата. Значи, им се дава таблетка која ја примат еднаш неделно во исти ден. Во државата веќе се регистрирани четири случаи на заболени од маларија, од кои еден е веќе починат. Сите биле на привремена работа во Гана и Централноафриканската Република. Маларијата е тешка болест и последниот случај во државата е регистриран во 1965 година.